Јас сум во тешка позиција денеска за да, не знам, интерпретирам и анализирам политички чекори кои ги прави господинот Таравари. Бидејќи, за жал, јас бев многу свесен минатата година, кога многу инсистирав дека Алијансата за Албанците треба да оди сама на избори. Тоа беше многу важен момент. И сега во ваква ситуација кога зборуваме околу темата, се враќаме во тие одлуки кои требаше да и ги донесовме, за волја на вистината. Минатата година гласавме сите, почнувајќи од мене и господинот Таравари, дека ние одиме сами на избори, нели? И после обично тој избега од одговорноста, не се соочи со членството, со органите на партијата и донесе одлука по своја глава за да си замине во Влен, нели? На некаков начин ист е односот и сега на господинот Таравари. Сега, не дека имам информации што се случува таму и како што се размислува, ама мислам дека ако веќе ДУИ, господинот Амети, со ова сакат да го контестираат легитимитетот на владата, мислам дека не го имаат избрано добро политичкиот актер. Бидејќи господинот Таравари нема символика на политичка опција и политички и претседател на партија кои го имаат брането овој легитимитет. Него тој има символика на еден политички актер кој имаат брането сервилност и имаат прифатено за нашите политички претставници да ги избира некој си премиер. Во случајот, господинот Христијан Мицковски.